Вакцината БСЖ, која е имунотерапија за оперираните пациенти со тумор на бешиката, да се стави на листата на позитивни лекови, бара Македонското здружение на уролози и пациентите кои имаат ваква состојба. Професорот Дохчев објаснува дека оваа вакцина е многу важна кај оперираните пациенти кои имаат ресидив или повторено враќање на тумор на мочниот меур. Вакцината дава локален имунитет. Таа во Македонија се користи 30 години во начинот на лекување. Најчесто се бориме против карциномот на мочен меур со оваа БСЖ вакцина. Тоа е истата БСЖ вакцина, само многу појачана. Истата што се користи за вакцина. Само многу појачана во огромни количини дози и тоа се користат живи бактерии на туберкулоза, меѓутоа атенуирани. Значи тоа се ослабени, скрос непатогени, да не предизвикаат болест нормално. Ова е, се вика така наречена имунотерапија. Значи целта што е да со антигенските својства на оваа бактерија, да туберкулоза, се зголеми локалниот имун одговор, да организмот сам се бори против евентуално новите клетки карциномски, како што ќе се бори против бактеријата да ја уништи, така се бори и против овие карциномски клетки. Уролозите велат дека целиот процес на лекување чини околу 2000 евра и се дава по одредена шема определена од страна на доктор. Уролозите ќе поднесат и писмено барање до Министерството за здравство овој лек да се стави на позитивна листа. Драго ми е ако министерот има слух и да не разбере да се стави на позитивна листа, затоа што навистина овој лек е скап. Еден апел да овој лек конечно се стави на позитивната листа, затоа што навистина предизвика големи трошоци кај пациентите и на крај крајева пациентите не се должни да плаќаат кога имаме бесплатно здравство. Инаку од утре во аптеките ќе се издаваат новите лекови кои беа ставени на позитивната листа на лекови. На новата листа опфатени се лекови за висок притисок, срцеви заболувања, лекови за третман на депресија, како и за деменција.